Добре дојдовте! Во ова видео ќе ви презентираме како се додава текст или лабели на мапата. Вклучете го ArcMap, а потоа на мапата додадете го бараниот слој. Во главното мени кликнете на опцијата Customize, а потоа изберете Toolbars и вклучете го алатникот Labeling. Од лентата со алатки Labeling кликнете на опцијата Label Manager. Потоа во прозорецот Label Manager, во делот на Label Classes, селектирате опцијата Default за бараниот слој. За Label Field изберете го соодветното поле по кое ќе се прикажат лабелите или натписите на мапата. Изберете соодветен фонт и големина на лабелите. Доколку сакате текстот да има одредена сенка, сѐ со цел натписите да бидат повоочливи на мапата, кликнете на опцијата Symbol. Потоа од прозорецот Symbol Selector изберете опцијата Edit Symbol, па кликнете на менито Mask. Во Mask селектирате опцијата Halo. Големината на сенката може да се прилагоди во делот Size, а доколку сакате да ја промените бојата, кликнете на опцијата Symbol, а потоа изберете ја бараната боја. Откако ќе завршите со подесување на сенката, кликнете ОК на прозорците Symbol Selector, Editor, па потоа повторно ОК на Symbol Selector. За да се прикажат лабелите на мапата, штиклирете го квадратчето пред слојот во делот на Label Classes. Кликнете ОК на прозорецот Label Manager. Доколку сакате да го прилагодите размерот на кој ќе се прикажуваат лабелите, повторно вклучете го Label Manager. Потоа селектирате опцијата Default за бараниот слој и кликнете на опцијата Scale Range. Во прозорецот Scale Range штиклирате опцијата Don't Show Labels when Zoomed и за Out Beyond поставете го размерот да биде 1:500.000. На овој начин дадовте наредба лабелите да се прикажат само на покрупен размер од 1:500.000, а на поситен размер од 1:500.000 истите да не се гледаат на мапата. Кликнете ОК на прозорецот Scale Range, а потоа кликнете ОК на прозорецот Label Manager. Забележувате, на моменталниот размер лабелите не се прикажуваат, а тоа е затоа што овој размер не го задоволува правилото за приказ на лабелите. Зумирете се на покрупен размер од 1:500.000, а потоа забележете како лабелите се прикажуваат на мапата. За да се сочуваат промените, сочувајте ја мапата. На овој начин овозможивте приказ на лабели или натписи на мапата. Ви благодариме на вниманието.